како што е нели нормално со почетокот на презентацијата треба да се даде мал повет на моменталната состојба која е со нашата политика. Ја заради таа намена би сакала да пуштам едно видео бидејќи мислам дека многу добро ја отсликува. States. The United States is part of the world. Wow, I have been gone a long time. It's time someone had the courage to stand up and say I'm against those things that everybody hates. Now I respect my opponent. I think he's a good man, but quite frankly, I agree with everything he just said. These are the candidates? They sound like clones. Wait a minute. They are clones. Don't let their identical DNA fool you. They differ on some key issues. I say your 3-cent titanium tax goes too far. And I say your 3-cent titanium tax doesn't go too far enough. If I were registered to vote, I'd send these clowns a message by staying home on election day and dressing up like a clown. You're not registered? Nope, not vaccinated either. Besides, it's not like one vote ever made a difference. That's not true. The first robot president won by exactly one vote. Ah, yes, John Quincy Adding Machine. He struck a chord with the voters when he pledged not to go on a killing spree. But like most politicians, he promised more than he could deliver. The point is, one vote can make a difference. And even though it won't, I'm still taking you to get registered. Yes, that's a capital idea. Let's all go register. Professor, when did you become so obsessed with voting? The very instant I became old. Се надам дека ви беше интересно видеото кое што ви го пуштив и како што вели професорот во еден момент, политичарите често ветуваат повеќе од колку што можат да исполнат. Сега во нашиот случај ќе ви покажам како е моменталната статистика со ветувањето од страна на политичарите, но прво сакам да ви објаснам што е она вистиномер. Не сум сигурна дека повеќето од вас беа присутни на минатогодишната Engage, каде што се представи проектот кој што е дел од една регионална соработка. Вистиномер значи постои во Македонија и во Србија и во Босна. Мислам дека за две недели ќе се пушти и во Албанија, така што имаме можност да ја следиме работата на повеќето политичари од скоро сите земји од Балканот. Она значи што го прави вистиномер е издвојување на сите ветувања кои што се дадени во предизборните програми од страна на партиите кои што се изгласани од гласачите. И се обидуваме на еден визуелен начин да ги прикажеме крајните оценки. Она што го нуди вистиномер како поединечни значи, активности, тоа е, значи, како што ви спомнав, издвоени ветувања и редовно журирање, секогаш кога ќе се појави некаква вест за таа информација. Значи, не мора да ја читате целата програма на политичките партии, доколку сакате да се информирате само за една област која што ви е нормално на вас од интерес, вистиномер го нуди токму тоа. И воедно, за секој ветување можете да видите која е моменталната состојба и кој е моменталниот напредок. Во последно време почнавме да ја оценуваме изјави на политичарите, односно кога некој политичар ќе излезе во јавност и ќе каже, не знам, ете може би ќе спомнете дека давачките за одредена работа не се доволно високи, ние се обидуваме да го оцениме тоа ветување и да дадеме оценка дали е вистинито или невистинито. Оно што е најважно, водиме статистика за исполнетоста на ветувањата и кој е напредокот со предизборните програми кои што се предложени од страна на владеачките партии. И бидејќи самиот вистиномер е алатка за транспарентна соочетност, нудиме некои дополнителни алатки кои што ќе ги представам во понатамошните слайдови. Мислам дека е најдобро да го представам оно што го работи вистиномер преку пример. Баш во моментот работиме на анализа на предизборните програми на неколку градоначалници од Македонија и оно што ни беше многу интересно како една актуелна тема во моментот со загадениот воздух во Скопје, тоа е дека Коце Трајановски кога се кандидирал во 2009 баш ветел дека ќе се залага за мониторинг на загаденоста на воздухот, за потоа во 2011 да каже дека сепак тоа не е во негова надлежност, што нас не позначи да му дадеме оценка недоследно. И еве баш сакам да доценам едно ветување кое што беше дадено од Бане Кома вчера и го цитирам. Кажа дека ветувам 10 јаки минути на Engage МК. Бане, за жал ќе морам да ти кажам дека ти е само делумно исполнето бидејќи презентацијата ти беше навистина одлична, но збореше 13 минути. И сепак идејата на вистиномер е да ги следи изјавите токму онака како што се дадени и да даде една реална оценка.
Ова е моменталната состојба, значи, на оние ветувања кои што се анализирани од периодот 2011 до 2015. Можете да забележите дека сега за сега е половично исполнето и неисполнето, но сепак ова, значи, не се сите ветувања дадени од страна на владеачките партии, ова се само оние ветувања кои што до сега им изминало рокот и кои што сме можеле да ги оцениме. Повеќе и подетално можете да видите на сајтот, значи, Вистиномер.мк. Која е иднината на Вистиномер? Како што веќе најавив, мислам дека отприлика за две недели би требале да излезат анализи на неколку градоначалници на нашиот сајт, така што ќе можете да се информирате што тие постигнале во нивниот 4-годишен мандат. Исто така се надеваме дека ќе имаме можност да анализираме повеќе изјави од политичарите, бидејќи се некако поактуелни теми и поинтересни за анализирање. Но за жал нашите политичари претежно кога имаат излагање во медиумите, им се состои или на повикување на веќе дадени ветувања во предизборните програми, или пак се некои факти кои што едноставно не постои начин како да се истражат. И како една иднина која што гледаме, баш беше најавен еден проект кој што може многу да олесни работата со анализирање на ветувањето, токму на означување како како да се завзема некоја страна, еден автоматски алгоритм кој што ќе помогне во реално време да се анализираат изјавите на ветувањата. Ќе ви го пуштам видеото со објаснување, ама не изгледам. Welcome to Truth Teller from the Washington Post. Truth Teller is a prototype developed in partnership with the Knight Foundation. It finds false claims that politicians say in speeches, TV ads or interviews. When you go to truthteller.washingtonpost.com, you can click on a video to see a sample. A software program recognizes what's being said and transcribes it. As you watch a video, users are prompted to follow the text. When facts are identified as true or false, they pop onto the screen. You can click a link to see the full fact check. How does it work? Truth Teller is powered by an algorithm that matches claims with our database of facts. For example, when John Boehner says that raising rates on the top 2% would destroy 700,000 jobs, the algorithm spots this as false. It does so by matching keywords in his claim with keywords in a statement that has already been fact-checked. What you see is a prototype. Truth Teller is a work in progress. Бидејќи тука има многу програмери и активисти кои што се залагаат да направат апликации со отворен код, еве можеби една идеја за и да му помогнете на Вистиномер како проект, но едноставно да довозможите транспарентност на нашето политичко обкружување. А како една бонус алатка која што сакам исто така да ја презентирам е политичкиот спектар. Видим сам дека се спомна исходно со позиционирање во однос на левица десница на гласачите. Политичкиот спектар го прави токму тоа, значи тоа е еден тест од 60 на прашања, кој што по одговарање ќе ви даде резултат во кој дел од овој политички спектар или координативен систем се ноѓате вие според вашите верувања. Ви препорачувам да го посетите сајтот, урлото е politicki-spektar.glasomer.mk и дополнително сакам да ви презентирам дека политички спектар е едно како надоградување на гласомер, апликација која што извадивме некаде во 2011, која што всушност во тоа време ви овозможуваше да видите со која политичка партија најмногу се согласувате за изборите во 2011 година. Така што ако отидете на glasomer.mk можете да започнете со тестирање на било која од овие две апликации. Сега доаѓам до момент што е она што вие можете да го направите. Доколку го посетите Вистиномер.мк, ќе видите дека има многу ветувања кои што се уште не се оценети. Тоа е најчесто поради тоа што или нема никаква јавна достапна информација или нашите медиуми воопшто ништо не известиле за напредокот на одредено ветување. Така што препорачувам да го посетите сајтот и да видите во оние делови каде што мислите дека имате информации или знаете конкретно каква е ситуацијата, да ни испратите некаква информација. А дополнително, ако имате некоја изјава или идентификувате некоја изјава од политичар која што сметате дека треба да биде анализирана, слободно можете да ни испратите преку нашата контакт форма, ние ќе се обидеме да најдеме информации за да можеме да дадеме конкретна оценка. И да дадам објаснување на платното, доколку го видовте надвор на влезот, сакаме да ве повикаме вие да се ставите в улога на одлучувачи кој политичар ја кажува вистината, кој лаже. Значи, на крај сакаме да добиеме нешто вакво.
Баш таму каде што е поставено платното, ќе стоиме јас и мојата колешка Дуна и имаме испринтано неколку фотографии од политичари, неколку, многу имаме, така да има за секој од вас по неколку. И сакаме вие да, со тие фотографии да ги залепите во оној дел каде што мислите дека политичарот дали кажува вистина, лага или полувистина. Ќе биде една добра вежба, на крај ќе го сликаме платното со цел да го споделиме и да видиме која е перцепцијата и ви на сите вас, кој политичар најмногу кажува вистина, кој лага. И со тоа би сакала да ви се заблагодарам и да ви ги представам линковите на нашиот проект, така што може да го посетите и да ни поставите или пак прашање, или пак некакви предлози за подобрување. Сега ви повикувам ако имате некои прашања. Благодарам. Здраво, Ели. Здраво. Како си? Супер, ти како си? Ете, добро. Малку да те малтретирам. Неколку прашања. Значи, Вистомир као идеја гениална. Моето прашање е дали стига до оние финални корисници. Мислам дека им разпомна преска дека не секој има приступ до интернет. Значи, нешто околу промоцијата и околу финалните корисници. Второ е спомна дека се оценуваат изјавите на политичарите. Што значи тоа се оценуваат, кој оценува и дали тука постои можност за оспорување од самите политичари. И трето, околу политичкиот компас, што ми е многу мило дека конечно го направивте, на кој начин ги поставите, значи која беше основата за да се постави, за да се постават политичките партии и дали може би иднина ќе ги поставите индивидуалните политичари на оваа мапа. Фала. Ти благодарам за прашањата. Значи, првично ти кажам за дали достигнува Вистиномер со своите информации до пошироката јавност. Ние се обидуваме, значи, да го направиме тоа. Кога го пуштивме Вистиномер, повеќето медиуми не покрија со информацијата дека започнува проектот, но за жало тогаш многу малце има објави во медиумите со конкретни анализи. Во последно време има интерес, но за жал не од двете страни за да може да се покрие да биде по-сеопфатно. Се обидуваме најмногу што можеме со нашите ресурси, односно преку интернет да ги споделиме информациите. Сега почнавме малце и повеќе со кампања, со директен контакт со други многу попознати портали и вебсајтови од нас да споделат некаква информација, но мислам дека тука има малце пречка баш поради содржината на вебсајтот, така што се надевам дека тоа ќе се смени. Во однос на оценувањето на изјавите, значи тие се оценуваат дали се вистините, невистините или полувистините. Ги анализираме оние изјави за жалко што само состојат конкретни факти, баш поради тоа што кажат дека може да се оспорат, односно различно да се интерпретира оно што е кажано од страна на политичарот. Например, ако некој каже ќе го подобриме животот во Македонија, тоа не е изјава која што реално може да се оцени или пак бара некоја многу подлабинска анализа. Значи се обидуваме да ги анализираме оние кои што не се совпаѓаат со некое ветување кое што веќе го има на Вистиномер и содржат конкретни факти. И третото прашање за политичкиот спектар. Значи политичкиот, а и оценувањето на изјавите на политичарите, значи го прави тим од истражувачи кој што ни број 5 луѓе, но доколку некој сака и ни предложи да оцени анализа, ние секако го дозволуваме тоа, но секако ќе помине анализата преку нашиот тим со цел да не се случи некој да сака да ни подметне нешто или во некој во тој контекст. А во однос на политичкиот спектар, значи исто така го работеа тим од политиколози кој што соодветно направија позиционирање на политичките партии. Сите политички партии, мислам дека до десетина, може би и повеќе, им беше испратено и писмо со прашањето на политичкиот спектар и преку имейл се обидовме да ги контактираме, некои преку социјалните медиуми. Значи, првично беше испратено барање до нив самите да се позиционираат на политичкиот спектар, но бидејќи никој не ни одговори, мора политиколозите да го извршат позиционирањето. И првичната идеја ни беше индивидуи да позиционираме на политичкиот спектар, но за жал, за повеќето од нив нема став за одредени прашања кои што се во политичкиот спектар. Значи, константно, например, се залагаат и кажуваат теми кои што се, не знам, само во една или во две области, не во сите области кои што ги фаќа политичкиот спектар, така што мислам дека во овој момент не размислуваме за позиционирање на индивидуалните политичари. И одговорив на се. Супер. Друго прашање? Во ред, ви благодарам.